Во време кога вештачката интелигенција е се поприсутна, треба правилно да се избориме со предизвиците и да го зачуваме нашиот македонски јазик и нашата азбука. Според универзитетскиот професор Димитар Пандев, важно е да се постави на историската фреквенција меѓу јазикот на Охридската книжевна школа и јазикот на вештачката интелигенција. На оваа историска фреквенција пред нас се отвораат две клучни прашања. Едно рационално, од областа на логиката и когнитивната лингвистика, тоест на начинот на функционирање на човековиот ум, а второ, од историскиот развој на македонскиот јазик и образованието во Македонија. Македонскиот јазик не е само дел од наставната програма, туку тој е дел од сршта на образованието. Затоа треба да го чуваме и негуваме во услови на многу предизвици и искушенија, истакна пратеничката и универзитетски професор Иванка Василевска. 80 години од објавувањето на македонската граматика од Круме Кепески значат 80 години систематско осмислување на јазикот како темел на образованието, науката и културната самосвест. Пратеничката пак Бисера Костадиновска-Стојчевска го истакна значењето на официјализирањето на македонскиот јазик и усвојување на македонската азбука на 16 април 2019 година. Оваа одлука представува еден од најзначајните моменти во историјата на македонскиот народ, бидејќи со тоа македонскиот јазик добива статус на службен јазик во државата, а македонската азбука станува официјално писмо. Мисијата на првата граматика на Круме Кепески е исполнета, бидејќи со неа се образувале многу ученици и студенти, а со тоа и го негувале македонскиот јазик и азбука. Е генералниот заклучок од одбележувањето на Денот на македонскиот јазик 5 мај во Македонското собрание.